За утре во 11 часот е закажано премиерното издание на музичкиот спектакл, новогодишниот концерт на Основното музичко училиште Ристо Јуруков. Како и предходните години, привилегијата првата представа да ја гледаат ја имаат учениците. Организаторите велат дека хорот и оркестарот се одлично подготвени да им прирадат пред новогодишни доживување на посетителите со одбрани музички номери кои ги будат чувствата. Подготовките трајат долго и напорно, но финалниот производ е сатисфакција за вложениот труд. Впрочем, публиката е таа која ќе му даде конечна оценка за овогодишното новогодишно остварување на Основното музичко училиште Ристо Јуруков. Активностите околу овој настан веќе привршуваат, значи во завршна фаза се. Секоја година стремиме да бидеме подобри и подобри, нормално да оди во се во нагорна линија. Годинава концертот ќе биде под тема подарок за вас. Така сметавме дека како 15 годишен настан во општината од страна на музичкото училиште, еве новогодишниот концерт го доживуваме годинава како подарок за сите оние кои што ќе бидат таму и ќе не проследат. Вечерните представи ќе бидат на 24 и 25 декември, значи четврток и петок со почеток во 19 часот. Цената на билетот за влез од ова година е 150 денари. Годинава новогодишниот концерт ќе има 7 изданија, по две на 22, 23 и 24 декември и финалната вечер која е закажана за 25 декември. Генерален спонзор е компанијата ИНТ која продолжува да го поддржува најзначајниот музички настан во градот.